Добър ден с извънредната емисия новини. След минути в Скопие започва пресконференцията след срещата на българския премиер Кирил Петков и новоизбрания премиер на Република Северна Македония Димитър Ковачевски. Нека да чуем изявленията след срещата. Почитувани медиуми, добър ден и добре дойдовте на пресконференцията на председателите на владата на Република Северна Македония Димитър Ковачевски и на председателот на владата на Република Бугарија господинот Петков. На почетокот обраќањето на двајцата премиери подоцна ќе има можност за прашања од медиумите. Господине Ковачевски, поведете. Почитуван премиер на Република Бугарија господин Кирил Петков. Доле! Доле! Почитувани министри во владата на Република Бугарија, почитувани министри во владата на Република Северна Македонија, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Република Бугарија и граѓани на Северна Македонија. Дозволете на самиот почеток да го искажам моето големо задоволство од посетата на мојот драг колега и пријател, премиерот Петков. Драг пријател Кирил, добро дојдовте во Скопје, овде секогаш можете да сретнете дека сте меѓу добри пријатели. Почитувани граѓани, моите први работни денови како премиер на македонската влада ги почнувам со едно од најважните прашања за Северна Македонија, а тоа е создавањето услови за брз напредок во нашите европски интеграции. Во двете земји има нови влади. Со колегата Петков си дадовме збор дека ќе искористиме новата енергија и преку нов пристап базиран на взаемна почит да ги унапредиме односите помеѓу двете земји. И јас и тој имаме иста заедничка цел да создадеме услови за подобра иднина на граѓаните на Република Северна Македонија и Република Бугарија. Оваа денешна посета на колегата Петков коинцидира со 30 годишнината од признавањето на Република Бугарија на нашата земја под уставното име. Бугарија е прва која не призна и направи пријателски чин во исклучително сложени политички услови. 30 години подоцна отвораме еден нов прозорец на соработка, кој веруваме дека ќе резултира со нов пријателски и добрососедски чин поддршка за нашата евроинтеграција. Северна Македонија и Бугарија се две блиски соседни држави, а македонците и бугарите се два блиски и пријателски народи. Затоа денес, како двајца премиери на две многу блиски држави, се согласивме дека влегуваме во интензивна динамика на решавање на отворените прашања со цел побрзо обезбедување на нова иднина. Денеска со премиерот Петков се договоривме дека Бугарија прифаќа да го користи краткото име Северна Македонија подеднакво како и долгото име Република Северна Македонија. Тоа значи дека Бугарија нема веќе да ја кочи употребата на краткото име во ниту еден меѓународен или билатерален процес и за тоа ги извести Обединетите нации. Истовремено, Северна Македонија преку Министерството за надворешни работи исто така испрати вербална нота до Обединетите нации во врска со употребата на нашето долго и кратко име, во која изречно се потврдува и дека двете имиња се еднакво валидни и во која се потврдува отсутството на било каква импликација врз територијалниот интегритет на Бугарија. Јас вчера го следев интервјуто на мојот драг колега Кирил на едно од нашите национални телевизии, каде што тој мораше да се концентрира да каже Република Северна Македонија, односно да го искористи долгото име. Доколку денес има интервју, тоа не мора да го прави да се концентрира, бидејќи може слободно да го употребува името Северна Македонија наместо долгото име со уредувањето. Отстранувањето на ова прашање од масата на разговори преку ваков усогласен и пријателски однос од двете страни за мене представува прв голем чекор во ова наше ново поглавје. Ваквите чекори влеваат оптимизам
за иднината. Ваквите чекори водат кон посилно поврзување и кон поголема соработка помеѓу двете држави и помеѓу двата народа. Следно е да го финализираме и договорот за прекогранична соработка за периодот 2022 до 2029 година. Најзначаен проект од оваа област е отворањето на граничниот премин Клепало, со што ќе се олесна движењето, транспортот и трговијата. Ќе се зголеми потенцијалот за туризам, а со тоа и врските меѓу граѓаните на нашите земји и развојот на пограничните региони. За само една недела, на 25 јануари, ќе одржиме заедничка седница на двете влади, на која ќе договориме и други конкретни чекори за унапредување на соработката во различни области и сектори. Ќе се формираат работни групи, кои што ќе работат на конкретни проекти на зајакнување на соработката и на воспоставување на поголема доверба и на градење на односи кои што ќе значат по-просперитетна иднина. Од овие групи, ќе работат заедно и ќе предложат заеднички проекти и активности. Очекувам наскоро да се реализираат иницијативите кои што господинот Петков ги најави и за кои што тој ќе објасни во делот на неговото обраќање до медиумите. Со ова сакам уште еднаш да му се заблагодарам на господинот Петков, што веднаш по изгласувањето и изборот на нашата нова влада и мојот избор за председател на владата, го одржа своето ветување да биде првиот кој што ќе дојде како гостин во Северна Македонија. Исто така сакам да им се заблагодарам на членовите на делегацијата, на министрите, на подпредседателот на Бугарското собрание, кои што беа дел од делегацијата и кои што одржаа состаноци со своите колеги од Северна Македонија. И сакам да му го препуштам зборот на колега Кирил. Председател на владата на Бугарија, Кирил Петков, повелете со вашето обраќање. Благодаря. Първо искам да благодаря уважаеми министър-председател на Северна Македония, уважаеми министри, уважаеми колеги. Днес имахме наистина един много добър и приятелски разговор. Добросъседството между двете страни го сложихме на още по-голям приоритет. И аз съм много щастлив да кажа, че от тук нататък добросъседството ще се измерва в точно такива реални постигнати стъпки и резултати. Аз много благодаря за нотата, която беше направена днес и се радвам да мога спокойно да кажа Северна Македония. Едновременно с това искам да поздравя и министрите на транспорта от двете правителства. Ние ясно заявяваме днес, че линията София-Скопие ще бъде реалност. А това, което се заангажирахме, е, че до 30 дни ще имаме точните специфики, а до 60 дни тази линия ще бъде работеща. Така че, когато започнем да работим с точни резултати, и когато даваме възможност на хората от нашите две държави да могат свободно да пътуват, свободно да правят бизнес, свободно връзките, включително и коридор номер 8, да станат приоритети, ние всички ще спечелим много. И аз искам да благодаря, вече така бих казал и на моя приятел след това запознанство, че сме се и двамата сме много решени този скоростта, с която се движим в този прогрес, да продължи. И един от коментарите беше на представителя на Народното събрание. Каза, имах една среща и следващата среща беше след доста години. Тук хубавата новина е, че следващата среща ще бъде само на 25 януари. И всяка седмица от тук нататък една от групите ще се срещат с ясни цели, ясни резултати, така че да покажем на нашите народи от двете страни, че добросъседството има вече практически измерения, не е само на ниво на политически изказвания, а на ниво политически, на ниво реални резултати, на ниво бизнеси, работещи заедно, на ниво пътуване от София до Скопие за 20 минути. Благодаря ви. Ви благодарам. Продолжуваме со прашањата во формат од 2+2. Тамара Ганчаровска, Телна телевизија, повелете со вашето прашање за господинот Петков.
Добър ден. Јас имам прашање господинот Петков. Македонија пред повеќе од еден месец на Бугарија и ги достави одговорите на 5 плюс 1-то барање доставени до Македонија. Дали се прифатливи за Бугарија одговорите, доколку не се што е спорно во нив и во нив е содржано да се, поточно се бара македонскиот јазик да не се означува со фуснота во иднина. Дали е тоа исто така прифатливо за вас? Благодарам. Да, благодаря за въпроса. Мога да кажа много ясно, че това, което днес постигнахме, ние препотвърдихме позициите до този момент, но реално това, което направихме като основен фокус и напредък, беше фокуса върху съвместната работа и точния календар в следващите няколко месеца. От тук нататък ние това ще бъде новия конструктивен диалог. Фокусираме се на всичките неща, които са общи и възможности за обогатяване на нашите отношения. И заедно с тях самите работни групи ще фокусират и върху специфичните въпроси, които трябва заедно да решим. Но като цяло мога да ви уверя, че днеска съм голям оптимист за съвместните ни действия и вярвам, че резултатите, които всички вие ще видите, ще идват на седмична база и се надявам, че това, което всяка една от страните се надява да се случи накрая, ще го имаме като резултат в най-скоро време. Теодора Енчева, БТВ, повелете се вашето прашение. Моя въпрос е към македонския премиер. Готови ли сте да изпълните условията на България? Например, преговорите за присъединяване към Европейския съюз да се водят на официалните езици на страните, без те да бъдат изрично упоменавани, както и готов ли сте с план да се разблокира работата на историческата комисия, така че да се стигне до реални резултати? Ще най-първо ви благодарам на прашањето. Прво, ние денес со господинот Петков, со Кирил се договоривме да формираме работни групи, кои што ќе бидат од повеќе области, и тоа во областта на инфраструктурата, во областта на економијата, трговијата и деловната соработка помеѓу бизнис заедниците, потоа во областта на образованието и на културата, и исто така дека тука спаѓа и Комисијата за историско-образовни прашања. Комисијата за историско-образовни прашања, таа веќе има свој план за работа и врз основа на она што го имаат сработено и врз основа на она што го имаат како план за работа, врз основа на нивниот распоред, тие ќе треба самите да информираат во однос на тоа што е договорено и начинот на кој што тоа го договориле се разбира врз основа на методологијата и врз основа на фактите на кои што работат историчарите кои што се членови на таа комисија. Во однос на употребата на јазиците, ние сме држава која што е признаена од страна на Република Бугарија и која што во своето уставно редување го има македонскиот јазик. Ние веќе имаме подпишано договори со Република Бугарија, во кои што билатерални договори се регулира начинот на кој што се подпишани тие договори, согласно официалните јазици на државите. Нашиот македонски јазик е дел од повелбата на Обединетите нации и од другите мултилатерални институции во кои што ние и организации во кои што ние членуваме и дека согласно со напредокот во работата на комисиите, дека во делот на прашањата кои што значат подобар живот за сите граѓани и изближување на сите граѓани од двете држави, дека сите овие прашања кои што се однесуваат на историските делови кои што вие ги спомнавте во вашиот прв дел од прашањето, дека ќе бидат во втор план, а дека во прв план ќе дојде градењето на добри односи помеѓу граѓаните, во ближувањето на граѓаните и во заекнувањето на соработката помеѓу нив, што ќе ни даде доволен стимул и кое што ќе ни даде доволно аргументи да можеме да го направиме и финалниот исчекор во постигнување на договор на договор со Република Бугарија и конечно отпочнување на преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија. Благодарам. ТВ24, Лепа, повелете со прашањето. Јас имам прашање до премиерот Ковачевски. Ги спомнавте
работните групи, поточно комисијата за историски прашања, ме интересира дали денеска разговаравте на тоа да се менува составот, форматот на историската комисија и дали таа историска комисија ќе продолжи да работи со оглед на тоа дека стагнира во овој подолг временски период. Дали паралелно ќе работи со работна група за историја или самата таа ќе се останува во склоп на овие работни групи? И ако може премиерот Петков, затоа што не одговори на прашањето на колишката од Тилма, дали се прифатли да одговорите од Петков седно? И би ве замолила не е прашање, само да ги именувате јазикот и народот на државата во која што се моментално гости. Значи, ние со премиерот Петков денес доминантно разговаравме за воспоставување на работни групи, како што кажав веќе и ќе ги повторам повторно, во областта на инфраструктурата, во областта на економијата, трговијата, иновациите, во областта на евроинтеграциите и во областта на образованието и културата. Сметаме дека тоа се области кои што значат многу повеќе за граѓаните, за нивната иднина, за граѓаните од сите возрасти, особено за младите. Тие работни групи не се направени заради тоа што Кирил и јас треба некого да контролираме или да му даваме задачи, туку тие се направени како меѓуресурски работни групи во кои што нема да учествуваат само политичари, туку ќе учествуваат и репрезенти на секторите за кои што се однесуваат, што значи кога говоруваме за образовна соработка, тоа значи дека професорите помеѓу универзитетите треба да разменуваат на поинтензивен начин научни сознанија, дека ќе дојде до поинтензивна размена на студенти кои што од Бугарија ќе можат да дојдат во Северна Македонија да слушаат предавања, исто така наши студенти да одат во Република Бугарија. Исто така кога зборуваме за соработката помеѓу деловната заедница, тоа значи да стопанските комори не само на ниво на председатели или на ниво на министри за економија да соработуваат меѓу себе, туку на ниво на представници на одредени индустрии да можат да одржуваат состаноци и да ги наоѓаат своите партнери во Република Бугарија. На тој начин ќе се зголемува размената, која што лично за мене во овој момент, а се надевам и се согласува и Кирил, дека во овој момент не е на нивото на размена која што треба да имаат две соседни држави, таа треба да биде зголемена. Тоа исто така се однесува и на размената и во туризмот и така натаму. Значи, се тоа области во кои што ние планираме да имаме динамика која што ќе биде дури и на 7-дневно ниво, каде што ќе работат помеѓу себе овие работни групи кои што ќе можат самите да ја информираат јавноста за тоа и граѓаните за тоа што е постигнато и што може да очекуваат во иднина. Што се однесува до историската комисија, гледате дека овде нема представници на историската комисија, значи историчарите работат во еден подолг процес, бидејќи се работи сега и за период во минатото кој што исто така подолг. Тие тоа го прават врз основа на методологија, кажа веќе, и врз основа на дефинирање на одредени факти кои што ги имаат регулирано согласно со методологијата. И јас лично се надевам дека прво членовите на историската комисија ќе информираат заеднички за тоа што е договорено и дека тоа што заеднички е договорено ќе биде мост кон иднината, а не враќање кон минатото. Благодарам. Ја благодарам. Апсолутно сум согласен со Димитар. Искам да кажа, че за разлика од досегашниот подход, тази езеседмична среща с реалните възможности на всички комисии, включително и на историческата комисия, на базата на точно това, което и Димитър каза, че ще се фокусираме на нещата, които ни събират, а въпросите, които има още така неизяснени въпроси, тях ще им дадеме и по-дълъг срок за това нещо да се случи, но въпросът е да се работи, да се срещаме заедно, да бъдеме в непрестанна комуникация. Другото, което вие попитахте, всъщност искам да кажа много ясно, че в нашия договор за добросъседство, който сме го описали, имаме много ясна дефиниция за езикът и тезата за езикът, както и в част от другите документи, които вече сме подписали. Сега от тук въпросът е да кажем първо, че България уважава и наистина сме много горди, че бяхме първата страна, която призна независимостта на
Северна Македония, и ето пак мога спокойно да го кажа, и едновременно с това ние абсолютно уважаваме самоопределянето на всички граждани в Северна Македония, както и използването на всички ваши езици, както са описани по Конституция. Имаме пълно уважение за това и ще продължим в този най-конструктивен дух да третираме всичките тези въпроси. От тук нататък аз се така надявам, че когато сме сложили историческата комисия да бъде една от пет комисии, в рамките на всички тези ползи, които би трябвало да постигнем в тази съвместна работа, дори и въпросите, които още не са съвсем доизяснени, те ще бъдат в една много различна среда. Среда на добър диалог, среда на конструктивни действия. Така че това, което ние постигнахме даже в тази първа среща, аз мисля, че показва ясно как всички и от двете страни сме решили от тук нататък добросъседството да имат различна дефиниция от това, което е било до сега. Благодаря. Иван Димов, клуб за агенция Повелята, са вашето прошение. Добър ден. Въпросът ми е към господин Петков. Дали поставихте пред македонската страна и другите неизпълнени до сега условия в рамковата ни позиция от 2019 година, като, например, задействане на процес по реабилитация на жертвите на комунистическия режим, които са били преследвани заради българското си самосъзнание и премахването на надписи и табели, като тези с български фашистски окупатор. Благодаря. Да, благодаря за въпроса. Както и аз изявих това мнение от парламентарната трибуна, така и днес ние обсъдихме всички тези въпроси по съществуващата позиция. Ние препотвърдихме тези позиции, но в надграждащия елемент, който фокусирахме, нали, двамата, осъзнахме, че тези специфични въпроси, които да, трябва да бъдат решени и да, ще ги работим интензивно като част от общата работа, ще бъдат в съвсем различно измерение, когато са поставени и в контекста на всички други работни групи. Така че отговорът е да на вашия въпрос, но фокуса от тук нататък трябва да бъде защо е толкова важно нашите две държави да имат това добросъседство, а не само да фокусираме върху проблемите, които са там и трябва да бъдат решени. Но това е съвсем различен подход. Благодаря ви. Ви благодарам на сите за интересот. Овде ја завршуваме пресконференцијата на председателите на владите на Република Северна Македонија и Република Бугарија. Пријатен ден. Позволете ми да ви подаря здрава българска червена ябълка в знак на доверие, че вие ще запасите нашето единство между България и Северна Македонија. Благодарам. Проследихме наживо пресконференцията след срещата на премиера на България Кирил Петков и колегата му, новоизбраният премиер на Република Северна Македония Димитър Ковачевски. Ковачевски обяви като свой приоритет на правителството бързия напредък в евроинтеграцията, като определи това като обща цел с българското правителство, като, разбира се, се спазват принципите на уважение и приятелство и добросъседски отношения. Той заяви, че ще се строи мост към бъдещето, а няма да се връщат към миналото. Българският премиер Кирил Петков определи тази днешната среща като добър и приятелски разговор и обяви, че добросъседството вече ще се измерва в реални стъпки, но днес той е преминало на по-ново ниво. Ще се фокусират върху това двете правителства, което ни събира, не което ни разделя. На 25 януари ще има среща на двете правителства, когато ще бъдат определени работните групи по различни сфери и всяка седмица една от работните групи ще се събира на съвместни заседания. Освен това, премиерът Кирил Петков обеща до 60 дни вече да заработи ЖП линията София-Скопие. Още от пресконференция очаквайте от специалните ни пратеници Александър Марков и Росен Петрински в емисиите новини.